Почитувани македонски граѓани, со голема мачнина ја следам денешнава дискусија и го жалам народот. Се чудам на неговото трпение и достоинство, како не се нареди овде пред парламентов, па да не сочека еден по еден кога излегуваме. Да што ова личи? Денес зборуваме за тајкуни, за богаташи, кој колку украл, зошто украл, како не го пријавил тоа. Што јас имам, се прашувам, заедничко со таквите луѓе и со таквите банди. И не знам која е мојата улога овде, несно оѓајќи се во сите овие ваши сознанија со кои што располагате очигледно. Веројатно сум живеела во поинаков свет и не сум можела се баш да знам и да видам. Не може еден криминал да се покрива со друг, па другиот со трет, па третиот со четврт. Тоа едноставно не оди. Тоа не се купува, краткорочно се купува. Македонскиот народ има најниски плати во Европа, ве молам. Индексот на мизерија 8 е Македонија, 1 е Сирија, 8 е Македонија. Джини индексот е најнеповолен за Македонија, има најголема разлика социјална помеѓу мал број на богаташи и огромна сиромаштија. А денес зборувате упорно тендери, овој волку собрал, оној толку собрал. Па зарем на луѓето не им е тоа јасно кога си гледаат во новчаникот и кога не можат на децата по едно чоколадо да им купат. Повеќе од јасно име. И повеќе од безсмислени ми се сите овие разговори кои што денес ги водите. Верувајте, се чудам само на трпението на овој народ, чија што судбина е да избира цело време помеѓу некој што евидентно знае дека го покрал, за кој што има докази и кој што до прва ќе одговара за тоа, и некој што може би ќе се надеваме дека тоа истото нема да го прави, а може би во иднина и тој го правил. Кој е таа зла судба што го следи овој наш македонски народ? Се вратам на законот. Велите 14 пати доаѓа за да се подобри законот. Не, драги мои. 14 пати овде доаѓаат закони само најкриминогени. Доаѓа оној за градежништво, за урбанистички планови и овој. Најкриминогените закони. И не се носат со цел за да се подобрат процесите, туку напротив, како што реков, да се преслика актуелниот башибозук, актуелниот хаос, да се урами во некаква замка, во некој законски облик, кој што лесно ќе му се продаде на граѓанинот. Познато е дека сите тоталитарни општества се пререгулирани општества, имаат најголем број на закони. Најголем број на закони имаат тоталитарните општества. Зошто? Бидејќи имаат насушна потреба да спакуваат се и лесно да продадат преку нас, преку народните пратеници. Се вратам на Советот. Што е разликата дали е Советот во бирото до сега за набавки и која е потребата да се одвои ако не е за предизборни цели, за ставање на уште администрација внатре и нешто што другите не го спомена, а ќе ви го споменам, а брзо ќе дојде. Ќе му се бара зграда адекватна на тој совет, како на радиодифузија таму и на она АЕК агенција јадна од неколку луѓе и никна 7-катница во Шпиц во центарот на Скопје. Тогаш ќе видиме колку ќе чини овој совет. По правило, таквиот совет у 3 канцелари треба да биде сместен. Не, оваа влада ќе го смести во барок и ќе му изгради 7-8 спрата. Па конечно и своето седиште го направи поголемо од седиштето на Републиканската странка во Америка. Каде го има тоа? Се на грбот на оваа сиромаштија што и се чудам на трпението. Се на грбот. Што функционално ќе се смени? Обуки ќе давале. Кому? Зашто ќе дадат обуки? Како ќе дадат обуки кога се цврсто врзани со членот 160, кој што вели дека критериум за доделување на договор за јавна набавка е најниска цена. Толку. Како можете, овде имаме и доктори, да се сложите, дека медицинските набавки треба да одат по најниска цена?
Па така добивме индиски вакцини, така добивме кинески вакцини, почна луѓето да не ги вакцинираат децата, добивме заменска терапија за диабетис, добивме заменска терапија за цитостатици и така натаму. Добивме автобуси кои што не се еколошки издржани. Се по оваа ставка, член 160, став 1. Најниска цена, пазите. Цел свет оди на квалитет, ние на најниска цена. Вториот пак став во истиот тој член кажува за економски најповолна понуда. Што значи тоа економски? Кој како ќе одреди? Коите обуки ќе ги спроведе тој совет за да им објасни на луѓето што значи економски најповолна понуда? Прашував неколку економисти, не можеа да ми го дефинираат овој поим. Економски најповолна понуда, па сега тука не се само консултантските интелектуални услуги, туку и јавно-приватно партнерство. Пазите, и тука е кукавичиото јајце скриено во овој член. Но за важни работи вика да исполнуваат минимални услови од технички спецификации. Пак имаме компјутерски томографи кои што ќе се расфилипуваат уште веднаш, таму кај што ги има на ретките места. Пак имаме автобуси што не загадуваат, па утре не де Боже можеме и авиони такви да набавиме. Значи, таму минимум технички спецификации треба да бидат задоволени и најниска цена. Па ќе ви го кажам своето искуство, како што знаете, летово искршив нога. И отидов на една од нашите клиники да ми стават гипс. Според овој закон, не закон, поведение на луѓето кои што го имплементираат овој закон, затоа што законите не се толку проблем колку имплементацијата, ми ставија таков гипс, такво соединение од гипс, кој што не беше гипс, што до дома се разложи на атоми. Па 4 пати одев да се прегипсирам, затоа што некој набавил по системот на електронски набавки на ефтин можен гипс што не е гипс. Масовно луѓе доаѓаат да се жалат, бидејќи не можеме до дома да си отидеме без да се растури таа чизма што ни ја ставиле. Не по вина на персоналот, кој што беше изузетно професионален, изузетно љубезен, изузетно предусретлив и стручен. Туку по вина на набавките набавени со електронска надавање. Ве молам, јас сум информатичар, немојте да зборувате за електронско надавање. Уште се сеќаваме како се набавија со електронско надавање колите за МВР, каде што на еден од понудувачите точно 1 минута, 2 им фалеше, им беше одземен просторот да не можат да конкурираат со својата последна цена. Не ми кажувајте софтвер, хардвер, тоа најлесно се манипулира, многу полесно од човек, многу полесно. Мене барем тие работи не ми ги продавајте. Може би вие живеете во 28 век, јас живеам во 21 век и знам колку се електронските надавања и уопште целата таа камуфлажа со фреквентни обсези, со електроники и така натаму е шарена лажа да закамуфлираат едно криминогено однесување. Значи, јавните набавки во Македонија се тие што ни е робокапи грдила од лавови таму на мостот кај владата, чинат 1.000.000 евра еден. Јавните набавки се тие што господицата што го проектираше АЦЕ на плоштад и додели поголем хонорар него целиот хонорар на Пикасо собраните дела да се продадат на аукција. Кого вие го замајувате дека електронските набавки биле чекор напред? Не, честноста е чекор напред што ја нема. Волјата е чекор напред што ја нема. Немилосрдноста кон овој народ, тоа е тоа што го гледаме. Од неговата уста се дели за оние лавови единствени во цел свет што плукаат вода, што ми го навредуваат естетското чувство, бидејќи митски суштества можат да плукаат вода, разни змеови, а не лавови. И за тоа естетско решение беа дадени 1.000.000 евра. И вие ќе не убедувате дека сега работеве во законот да се подобрал законот. Па не знам каков закон да имаме. Па и Прибе да го напишал тој закон. Не постои сила против злото, наречено корупција. Час поскоро, а не сум го рекла последниот збор во политиката, тоа јавно го кажувам денес,
час поскоро ќе се трудам пред се да се донесе закон за конфискација на имотот на сите бивши, сегашни и идни функционери кои што ќе се дрзнат да украдат од джебот на граѓанинот. Колега Чибиша, значи вие тврдите дека вакцините на Бајер и на Ларош се полоши од овие индиските и кинески. Извинете, ама тогаш кога беше таа афера, како што реков, интернет е многу незгоден, ги прогуглавме и видовме дека здравствената организација не ги признава тие вакцини. Не се навредуваат државите од тоа што Македонија ќе земе или не земе вакцини од нив. Си остануваат стратешки партнери и Индија, и Кина, и сите. Стратешки партнер нам би се сите и Русија не купува премиерот Лада Нива или Чајка, купува Мерцедес. Па сега, ако он сака Мерцедес да вози за децава наши, сакаме од Бајер вакцини да бидат ставени. Па јас не излегов да протестирам, ви протестираа со денови овие од диабетес болни. Еве, ја не сум за среќа болна, ама тие белки знаат каква заменска терапија добива. Значи, не ги мешајте работите, никој не е против Индија, затоа што не сакам индиска вакцина. Но ке не го сакам со брата Рој и ке не ја сакам нивната вакцина. А Индија ќе си ја сакам.